Последен ден од Текстилијада 8 во Штип. Институции, експерти, општини, сите на едно место со иста цел, да се подобрат правата на работниците, пред се во текстилната индустрија. Претседателката на Гласен текстилец Кристина Ампева посочи дека крајно време е да се стави крај на лом производството, да се учи од развиените текстилни градови, да се земаат позитивни примери кога се во прашање работниците и нивните права. Реинкарнација на текстилната индустрија, 95% лон, мислам дека е време да престанеме да шиеме, да ги зближиме општините, експертите кои што можат да помогнат на нашата општина. Денеска ми е, барем за мене, морам да бидам искрена, една од дебатите кои што ми се најважни, бидејќи тука ќе ги гледате и Агенција за вработување, Управата за јавни приходи, Министерството реформирано за труд и економија, институции кои што се клучни во спроведување на Закон за работни односи, колективни договори и оние проблеми кои што се со исплата под минимална плата, прековремена работа неисплатена, тоа што гледавме 2 денара плата, каснење на плати и она проблемот со немањето на работници или увоз на работници. Кога е во прашање Законот за работни односи кој стои заглавен во фиока, заменик министерот за економија и труд вели дека се прават сите анализи. Дециден е дека со носење на овој закон ќе се подобрат правата на работниците, но и развој на бизнис секторот и реалниот сектор во државата. Ги правиме сите анализи, дали тој закон е добар, дали ќе треба да трпи одредени промени, дали ќе треба да се промени стариот закон или да се направи комбинација и од едниот и од другиот закон пред да биде донесен. Нашата цел пред носењето на Законот за работни односи да направиме едно синхронизирање во тој закон помеѓу, секако пред се заштита на правата на работниците и работните односи, и да направиме една синхронизација каде што преку заштитата на работничките права и развојот на бизнис секторот и реалниот сектор во Македонија ќе направиме навистина подобри права за работниците и заштита на работниците во самиот бизнис сектор. Дека е неопходно носење на Законот за работни односи, вчера посочи и Миле Бошков од Бизнис конфедерацијата на Македонија. Согласен е дека без овој закон се кршат многу работнички права.